Почитувани гледачи, ви посакувам добар ден. Добро дојдовте во очи, уште едно ново издание. Секако секој работен ден од 16 часот и 15 минути, ние сме тука за вас и ви отстапуваме 30 на минути простор каде може слободно да го кажете своето мислење на темите кои што се актуелни во тековниот ден, но и во периодот овдека кај нас во Македонија. Предлагам за самиот почеток на денешното издание да го погледнеме прилогот кој што колешката Маја Васева го подготви за емисијата Очи во очи, но секако за централниот дневник, темата на која што таа денеска работеше, ќе биде вовед за она за што ние денеска во очи ќе разговараме. Оштетените жители на Стајковци, чии домови беа уништени во поплавата во август, не ја чекаат исплатата на државната помош, туку со своји раце се ги поправаат куќите. Чистат, варосуваат и се што имаат заштедено, трошат за поправките. Освен што ја нагризала фасадата и ѕидовите, водата им ја уништила и покуќнината, па велат дека излегува како одново да ја подигнуваат куќата. Ние многу работевме овие два месеци, и сами се трудевме да санираме колку што можеме, со наши средства купувавме. Каква се состојба со вашиот дом сега? Дали е поправено се што беше оштетено? На наша рака. На наша рака све и кречење и тоа. Колку пари моравте да вложите? Па да ти кажам, до сега сме да имаме дадено над 700 евра. Ништо држава до сега немаме, само тие 12.000 што ги даваја Црвен крс. Како што наближува зимата, оштетените граѓани се плашат за тоа што се уште немаат услови за живеење на ниски температури. Жителите на Стајковци на своја рака ги поправаат домовите уништени од поплавата. Поправките се скапи, па се надеваат дека што поскоро ќе пристигне помошта ветена од државата. Собите во нивните домови се празни за тоа што инвентарот е комплетно уништен, па за мебел и бела техника се позајмуваат од пријатели. Вчерашната најава од владата дека првата транша од помошта ќе биде префрлена до крајот на неделава не влева надеж кај нив. Очекуваме средства да може да купиме. Тоа немаме средства, веќе се потрошивме за реновирање да може да оправиме собите, да може да седиме. Предметите се фрлени. Се е удобре. Се е отпад, ништо нема. Сега е ово на ново. Кај спиете сега кога не? Сега моментално на спрат под керамиди, под покрив. Плюс тоа и имав само што ги земав и дрва, 8 кубика и тие ми ги зема водата. И без дрва сум. И не знам ова зима како ќе ја преземе. Владата има исплатено аванс од 500 евра на дел од оштетените, но овие лица ќе им бидат доплатени уште толку пари колку што е висината на вкупната штета, додека оние кои не добиле аванс ќе бидат одеднаш обештетени на вкупната проценета штета, изјави вчера владиниот портпарол. Граѓаните би требало да бидат сигурни, владата на Република Македонија ќе го реализира ветувањето кое што беше дадено во текот на месец август и ќе изврши целосна оштета на оштетените лица. Граѓаните на Стајковци сепак стравуваат дека нема да ги добијат ветените пари. Дел од нив се жалат дека ги нема на списоците. Според слободни проценки, трошоците за реновирање на некои куќи изнесуваат и до 10.000 евра. Тоа беше прилогот на колешката Маја Васева, темата на која што денеска разговараме. Стајковци, владата вети исплата, поплавените од свој џеп ги средуваат домовите. Два месеци по поплавата, животот по полека во Стајковци се враќа во нормала, но зимата е пред самиот прак. Тие се уште не се подготвени да живеат во своите домови на ниски температури. Како што погледнахме од прилогот, граѓаните на Стајковци стравуваат дека ќе им бидат исплатени трошоците кои што треба да ги подмират за да ги средат своите домови, да се вратат секако да живеат нормален живот во нивните домови со семејствата. Кое е вашето мислење на оваа тема? Ке ги добијат ли ветените исплати жителите на Стајковци или ке продолжат и понатаму да се финансираат сами од свој џеп за да направат услови да можат во зимскиот период и на ниски температури да бидат со своите семејства во нивните домови? Дали веќе имаме гледач на линија? Добар ден. Добар ден, повелете во програма сте. Па сега ја слушав изјавата од подпаролот на владата, деме ке бидат исплатени. Мене малце тоа ми личи на маркетинг пред изборите. Меѓутоа, поминаа два месеца. Ако треба, ако ќе биле исплатени, треба сега да бидат исплатени, да се искористат овие топли денови, да можат луѓето да си санираат,
да можат да купат, ако ништо друго, огреб да купат, со што ќе се креат и бар по еден кревет кај ќе можат да легнат. А сега ова не ми е вистинито. Ајде не речам по груб збор, не ми е вистинито ова што го изјавува владата. Јас се сомневам во сето ова како и сите што беа интервјуирани од Стајковци. Благодарам. Ви благодарам за јавувањето. Продолжуваме со следниот гледач. Ало, поздрав. Добар ден, повелете во програма сте. Вака, значи, владата точно е дека ја вети исплатата, меѓутоа точно и тоа дека поплавените од свој джеп до ден денес си ги средуваат своите домови. Вие во својата најава, најдобро намерно кажавте дека се нормализира, нели, состојбата полека во Стајковци, меѓутоа тоа е далеко од нормализирање, додека ги прашаме оние жители, доколку ги прашаме оние жители што се таму, дали им е све нормално и добро. Колку што можеме да видиме, јас барем, од средствата за јавно информирање, нели, од телевизиите и поседниците, беше направен и ребаланс на буџет со цел да се направат оние средства кои што требаше да се обезбедат средствата кои што требаше да бидат од Стајковци жители и од поплавените подречја обештетени. Што се случи сега со тоа? Јас не знам. Хитно беше тоа направено, итно да се почне со исплата, а оние 500 евра како аванс се уште некој ги нема добиено. Сметам дека владата со ова ни потврдува само две работи, според мене. Првата работа е дека навистина владава е оставена без денар во буџетот и кубурат од време на време. Она што тоа го потврдува, јас што го зборувам, тоа е и дека граѓаните од Охрид, поради неплатена струја, останаа без вода денеска. И сега судот повторно насилно, без плаќање на сметките, ќе ги уклучува, значи буџетот не е празен. А второто се темели на тоа што сега ќе чекаме да видиме кој е на списоците, ќе видиме кој прв треба да се обештети, па да се направи малку и пропаганда, повторно да почне она чудно човече да шета со микрофон на кошулите и да дава наредби на кого да се исплати и како да се исплати и зошто. Сметам дека жителите треба сами да видат што се случува во оваа држава, да видат што и како се прави, чисто се сомневам дека овие жители ќе бидат навремено и правилно обештетени, затоа што веќе се касни со навременото, а правилното ќе го видиме допрва кога ќе почнат да ги добиваат средствата. Ви благодарам на времето. Ви благодарам и вам за јавувањето. Продолжуваме со следниот гледач. Два месеци по поплавите, владата вети исплата, но поплавените од свој џеб ги средуваат домовите. Секако мора да бидат брзи затоа што зимата е на прагот, ниските температури се пред нас, треба да се врати животот пополека во нормала. Дали се слушаме со следниот гледач? Добар ден. Добар ден, повелете во програма сте. Јас ќе бидам многу кратка и јасна. Значи, владата до сега, односно членовите на владата, што ги украдоа парите, за кои не верувам дека некогаш ќе одговарат, ќе се ги земат и овие пари. Само што ќе прават луѓето? Каде ќе одат, каде ќе спијат, што ќе јадат? И не само луѓето, и децата, генерациите после нив. Јас не верувам дека денар ќе им биде исплатено. Овој срам го нема никаде. Пријатно ви благодарам. Ви благодарам за јавувањето. Добар ден за следниот гледач. Здраво, како се звања? Јас се викам Цане Соколовски и се јавувам од Торонто. Поздрав, да го чуеме вашето размислување. Само многу да зборувам, јас си никак не го не зборувам. Е, вака сега. А да дека пред мене, не, празен буџетот, празен. Државата нема 35 милиони евра резервен фонд за вакви работи, за помош во случај на несреќи. А државата потроши 637 милиони евра за антички споменици во главом, од кои користиваат само туристите. Не народ на оваа земја. Јас гарантирам дека ако само 10% од тие 637 милиони евра беа потрошени за инфраструктура, за чистење, за припрема, за вакви работи, консеквенците, последиците ќе беа далеку помали и стигнат многу помалу жртви и штетите ќе беа да помали. Поздрав до сите таму. Пријатно. Ви благодарам за јавувањето. Дали се слушаме со следниот гледач? Добар ден. Добар ден, повелете. Се сомневам дека влада воопште ќе исплати на
оштетени од поплавите. Ако тоа го направи, ќе го направи непосредно пред изборите, и тоа во стил на она исплачање, односно ветување на во Кралска Југославија, кога пред избори на селаните им се доделуваше само, им се доделувал само еден од опинците, ако гласа за нив ќе го добијат и вториот опин. Така и ова влада сега ќе вети да ги исплати поплавените само под услов ако тие цврсто решат или подпишат дека ќе гласа за актуелната гарнитура. Ви благодарам. Ви благодарам за јавувањето. Имаме ли гледач на другата линија? Добар ден. Добар ден, повелете. И ве поздравувам и прв пат ве добивам и јако многу често вртам, не можам да ве добијам. Емисиите ви се многу убави. Денешната емисија ви е уште подобра. Јас не сум од Стајковци, меѓутоа граѓанка на град Скопје. Само сакам да кажам, пошто имам многу тамо блиски, навистина владата и ако вети, никогаш нема да им исплати. Тешко граѓаните, па и селаните да кажам тамо, сепак меѓутоа се граѓани на град Скопје, на Македонија, дека што очекува дека ќе ги исплатат владата. И ако толку помош од сите држави пратија, нема никогаш да ги исплатат. И од помошта они не им доделија кој што треба. Многу од населенето место, дали од Стајковци, дали од Срешево, дали од ова, значи стварно не им дадоа ништо на луѓето. Ќе ги бираат само свој, неколку ќе им дадат и тоа е се што даваат. Благодарам, бидете поздравени. Нашата влада и нашата нашите кои владеат со што се на власт и што владеат со нашава Македонија, ништо не прават. Ништо само за својот џеп. До гледање и се најубава. Благодарам за јавувањето. Продолжуваме ние со следниот гледач. Темата за денеска. Стајковци два месеци по поплавите. Владата вети исплата, поплавените од свој џеп ги средуваат домовите. Алло, дали имаме гледач на линија? Да. Поверете во програма сте. Владата вети да ги исплати оштетените семејства во Стајковци, меѓутоа, дај Боже да ги исплати, от јас мислам само ќе остане наветеното, од лично искуство. На многу такви временски непогоди кои се случувале, кои правеле штета, на пример, јас ќе кажам пример и затоа го отворам тоа од искуство, во 2009 година ова влада исто беше на власт, кога во Дебар зафат еден голем земјотрес и оштети доста куќи згради, меѓу другото би оштетени и црквите во Дебар. Една црква, пример е од 11. век, катедрална црква Спасена Пресвета Богородица, која Во таа црква има фрески, во Бигорски такви фрески нема. Ги имаше во трапезарета, нажалост, изгорја. Во таа црква имаше икони и вредни, што нигде ги има во Македонија, се ги нема. И беше оштетена таа црква и плафонот од тога, што сега. Емпо заштита ја ставија таа црква, што беше должна владата, значи должна беше да ја обезбеди, да ја покрие, да ја среди, да не прокишнава, да не саштат тие врески што се толку вредни, одлично зограх и многу други познати нашите фрескописи, кои нажалост више такви фрескописи нити се родили, нити се родат. Секоја година одвојаше владата и добијавме решение, односно известе дека секоја година одвојани се 20, 10, 1000 евра, не знам колко, од 2009, значи си до денеска. Све со лаги, значи тие не се плашеа од црквата да земат, преку црквата да перат пари, а камоли од приватните домови во Стајковци. Вложуваа во цркви, не вирам, не во насилот Бигорски вложуваа, меѓутоа и додава и нешто ново, а нажалост, она што беше вредното, и ден денеска пропаѓат во Дебар, а нема наложено сверници тамо кој да е покрет, кој да е заштита. Уште еднаш апелирам, ако имам милост со овие влада кои се на власт сега, ако имам милост баре нека искупат гревите, нека им помогнете на луѓето земава да се сгрижат, меѓутоа нека и заштита црквата во Дебар. Но Успеена Пресвета Богородица, ви благодарам многу. Ви благодарам и за вашето јавување. Ќе продолжиме понатаму, но пред да го вклучиме следниот гледач, доколку може, ќе побарам од режија еден краток джингл, па се враќаме на денешната тема. Информација сега.
на теренот на фактите. Телевизија од Доверба, 24 вести. Евродром. Европската унија. Вредности, цели, подеми, падови, перспективи. Евродром, четврток, 19 часот и 15 минути. Културна матрица. Уметност, естетика. Збор, слика, тон, игра, филм, дизайн. Културна матрица, петок, 19 часот и 15 минути. Информација сега. На теренот на фактите. Телевизија од Доверба, 24 вести. Продолжуваме понатаму. Денешната тема Стајковци два месеци по поплавите владата вети исплата, но поплавените свој џеб ги средуваат домовите. Дали имаме гледач кој што не очекува? Да, имате. Се извинувам што малку почекавте, но ете, дојде време да го кажете вие вашето мислење. Нема врска. Повелев. Па, каже претходниот, еве, ветеното уште не е исполнето. Исто така и за ова. И србите имат една изрека. Верување, лудо радување. Што значи, ништо до работа нема да има. Без разлика што царо помина таму и каже, онде треба канал, онде треба ова, онде треба она, она куќа треба подхитно, она треба, она онде јамата треба подхитно, она ѓубрето треба подхитно да се отстрани и така се некои работи. Брев ги гледавме тие слики на телевизија, видовме како се шетат овие што се сега во власт и што се во позиција. Без разлика дали се на власт или не се на власт, меѓутоа се изнашетаја таму, каже што треба и како треба да се направи. Стигна и странска помош, јас не знам што се случи со неја, дали се подели, дали му се подели на некој. Ева луѓето вела дека, освен тие 500 евра на понекој, ништо друго не е медајано. Другите си вадат пари од некаде, од джеп, од банки, од вам, таму некој заштеди, било како, поправат и за чудо на вистината, зимската сезона е веќе почната. Скопската топлификација ми се чини од денес почна да работи. Така вче? Од вчера веќе. Ако... Од вчера? Добре, ворете, значи влеговме веќе во зима. А луѓето уште не се обезбедени, не знам која река да ја фатат. Значи, лага до лага. Ми се чини, ова лака треба да престане, треба навистина на луѓето да им се поможи и да ова влада не би требало да влада и вака на овој начин, не е ова чесно и поштено. Луѓето навистина се во што се вели збору, во небрано, во лоша ситуација и би требало да животот треба да го продолжат онака мирно како луѓе, а не како, како да кажам, во туѓи домови и во што ја знам нагости и ваму таму породнини, било како. Така, ви благодарам за јавувањето и за вашето споделено мислење со нас и со нашите гледачи. Продолжуваме понатаму да го чуеме следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете во програма сте. Па вака, моето мислење е следново. Ова влада, а и од опозицијата кои одеа по овие места каде што се случи поплава, катастрофа, и обрнато да е, и оние другите исто ке постапуваат, ги чекаат избори. Тоа е едно. И оние и овие, и опозиција и власт
секогаш ги гледаме како се крстат во цркви и така натаму. Еден гледач пред малку рече во Дебар после земјотресот, црква не е направена. Се е ветено, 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 така вели тој, јас не знам. И до ден денеска црквата си пропаѓа, културно наследство пропаѓа, Министерство за култура молчи, нормално додека не добие зелено светло од шефот, знаеме кој е шеф, тешко на овие луѓе кои ги задети ова катастрофа. Тие што има пари, видовме од вашиот прилог, дека е се сами на свој трошок, или дали од кредити се позајмуваат, помош од пријатели и роднини, работат по нешто. Но сигурно дека не може да завршат се. Тука треба големи вложувања. Беше речено дека некои кучи по 10.000 евра треба за да се направат како што биле во првобитна состојба. Така да, владата, мислам дека, тоа е моје мислење, дека ќе исплати овие средства. Но чека, го чека таймингот. Но, нормално, изборите. А изборите, кој гарантира дека ќе бидат на 12 декември? Јас мислам дека не може никој да гарантира по се оно што гледаме, што се случува по судови, по собрание и така натаму. За колку дена треба собрание да се распушти? Кој ќе гласа? Што ќе гласа? Добро, мене тоа веќе е друга тема. Мене се надевам дека сте задоволни што го дадовте вашето мислење поврзано со поплавите, изборите. Тоа се веќе други теми кои што во некој од наредните денови ќе ги поставиме. Но денеска се задржуваме на Стајковци. Владата вети исплата, но поплавените од свој джеп ги средуваат домовите. Имаме ли простор да вклучиме повеќе гледачи? Добар ден. Ало, добар ден. Повелете во програма сте. Се јавувам од Централна Пелагонија. Пред две години и ние имавме поплава там. Ќе ви кажам едно, да знаете, дека ќе му биде исплатено на тие шесто со книжки од ВМРО ДПМН. Оти ваму во новаци добија оштета за големите ниви и Пелагонија, ЗИК Пелагонија доби оштета. А во Могила, пошто е независна, не е ВМРОска, добија само ВМРОците. А другите ден денеска ништо още таму нема исплатено. Она што го даде народот, киселавата вода, едно друго по куќите, и ако немаше многу поплавени куќи таму кај нас, али дене под вода село поле региониште. Ден денеска ништо нема даено динар. И ви кажам на кого ќе мислат. И истите тие ќе ги прашува на телевизија и тие ќе бидат гласни, ќе кажува дека владата не исплати ова она, а ние ќе си чутиме и мора да чутиме. Тоа е, бидете поздравени, сум тоа сакам да го кажам. Ви благодарам за споделеното мислење со нас. Продолжуваме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Поздрав до телевизијата и до вас лично. Благодарам. Така, јас мислам, ова му е мислење. Не знам дали владате или не, ма дали може да се најде еден графикон. Колку од земјите, од странство, испуштија пари во нашата држава, колку пари се собраја? Да се направи еден графикон, да видите колку пари се собрани од странство, без разлика дали се Срби, Мрби и така натака, да не општино да не зборам од Австралија, од Америка, од Германија, од сегде. Да видиме колку пари се собрани. Тие пари каде појдоја? Да ги разделиме по граѓанството. Парите што ги платевме по 100 денари. Каде појдоја? Парите што се збираја во Црвен крст и така натака и така натака. Сите тие еден куп да направиме, да видиме од кој дава, како дава и кај се тие пари. Ако веќе тие пари се од граѓанството, од нас, не треба никој да се фали. Не ми интересира која влада е на власт, независно, без разлика која или како ќе биде. Кај се парите? Мене, нас граѓаните не интересира тоа. Собраните пари од сегде, дали правилно се распределени по овие кутри луѓе што ги чека зима и што има деца за нашколу и така натака и така натака. Фала што ми слушавте и извинете за се. Ви благодарам за јавувањето. Ние продолжуваме понатаму. Два месеци по поплавите, Стајковци по полека, многу споро се враќа во нормала. Зимата е на прагот, ниските температури се веќе надвор. Владата вети исплата, поплавените од свој джеп ги средуваат своите домови. Кој е вашето мислење? Треба ли да стравуваат граѓаните на Стајковци дека ќе ги добијат ветените исплати? Добар ден. Добар ден. Ве слушаме, повелете.
Па, кое е нашето мислење? Па, треба да бидат задоволни луѓето од Стајковци и другите поплавени места. Па, нели беше тамо примирен? Тој не беше примирен, ама оне, мислим, он ги влече конците. Па се сликаше со луѓето там, не се задоволени со тоа. Сите направија фотокопии, слики имат, нека ги окачат на зидовите, нека се сликат и они поред нив. Па, зар не знаат кој е Груевски и колку лаже и колку краде, и сега ние луѓето веруват. Најубаво почнале да си прават, да си доправуват, тоа ќе не биде најсигурно. Иначе ветените пари ќе добие некој, се знае кој ќе добие, инаку да ги добија сите пари нема. Тука еден човек рече да и таа влада и онаа влада, вика исто ќе прават. Која друга влада има? Да, има две влади. Ние до душа имаме и два премиера. Еден е овој Груевски, другиот како се вика моментално што е и тој е премиер. Сега Груевски отиде во Америка, па чи пари ќе троши? Сигурно од мајкина му пензија или негови пари ќе троши? Тој мора да троши, мора тама да пие, да јаде повели со него тие бандата негова што ги викаше Петар Гошев. Добро, Груевски не е тема, ќе вие сработувате. Како не е тема, па тој е човекот ги влече парите, ги изложа луѓето, сега мора да шета по светот. Тоа беше се од вас? Кој ќе му плати таму давачките по Америка? Така да, мислим дека луѓето нема да ги добијат парите, нема да ги добијат парите, сите ветени пари, него нека се засукат рукавите и нека си поднаправат нешто, за да може да се презимат зимата. Ви благодарам за јавувањето, продолжуваме понатаму. Имаме ли гледач на линија? Добар ден. Добар ден, повелете. Па не ми е јасно, велите овде поплавените, од својот џеп ги следуваат домовите. Сега колку поплавени? Двајца, тројца, 100 000, 10 000, 100 000. Ова мене ми личи на рекла казала. Ако некој има проблем во управна постапка, значи таа се тера и се докажува. Некој може би има проблем со оставинска постапка, може да со собственици се на некој имот, може да некој има нерешен имотноправни работи. Меѓутоа, вие не кажувате точно колку поплавени не добиле пари. Не пишите колку добиле, а колку не добиле. И иначе се сложувам со другите слушатели. Владата е крива, да, за ураганот Катарина е крива, за поплавите во Франција, во Англија, сегде е крива. Дори и за атентатот на Кенеди Грујо е крив. Се сложувам, да, за се е тој крив. И 6 милиарди евра, да не заборавиме, ги има тој во својот дом украдени од сите нас. Така е, да. Благодарам. Добро, ви благодарам за јавувањето. Продолжуваме со следниот гледач. Темата за денеска. Стајковци 2 месеци по поплавите. Владата вети исплата, но граѓаните од свој џеб ги средуваат домовите. Повелете. Добар ден. Добар ден. Владата вети исплата поплавените. Ало? Да, ве слушаме, повелете. Во програма сте. Да, да. Поплавените пари ќе добијат, можда половината. Оти треба од тие пари да добија сега и Сител, и Алфа, и Малфа, и сите нивни телевизии, што се... Ја не мислам, отека овие Стајковци ќе добијат нешто, и добро рече, имате еден паметен албанец, стално се јавуват, морам да го... не да го пофалам, него е многу паметен, и многу добри дискусии, тие нема ништо да добијат, да се засукат ракавите, а парите ќе водат, се знаат парите, за кои ќе имат избори, каде ќе одат? Ќе одат на нивните телевизии, на нивните поддржувачи, на нивните членски членови со членски книжки, и овој народ ќе си патит со двајца премиери, со тројца премиери, има еден премиер во собрание, тој и пратеник, и премиер, и координатор на група, и све. Затоа мислам дека следните избори треба да се одложат за некое време, кога, ако се среди некој па за 10 години, да сме здрави и живи, пријатно и све најдобро. Ви благодарам за јавувањето. Продолжуваме со следниот гледар за денеска. Добар ден. Добар ден. Сањала, поздрав од Куманово, тетка Лоза.
Поздрав и до вас, да ве чуеме што ќе кажете вие. Еве, јас би рекла дека Стајковци и другите што настрадаа во поплавите, значи тешко на нив. Вчера поминав ни Стајковци, па преко Арачиново за Куманово. И да ви кажам едно. Луѓето се за жалење со голи соби и без наместај, значи кај ќе спие. Земјата доле има влага. Становите им се ефтен. Ама нашата влада ни е многу вредна. Премиерот, не премиерот. Премиерот е Емил Димитриев. Тој се занимава со сместување на неговите Свети Николчани во домот за во завод за рехабилитација. Значи им се дават посебни соби. Јас добив третман по 2,5 месеца. Па вие сега расудите дали сум јас во овие години, во 72 години да чекам толку, а тие за ден-два. Ајде на темата да продолжам. Второто. Значи, на Стајковци мора да му се додели еднократна помоќ. Тие така ветија, тоа мора да го исполнат. Инаку, и тоа ќе им се стави на терет од Катица Јанева. Ако се исмејуваа во собранието. Катица Јанева има за секој, знае што, кој што направил. Така Катица нека продолжи, а овие нека ги, кај саскат, нека ги трошат парите. Важно ги примиле. И толку. Добро, ви благодарам за вашето јавување. Вие бевте и последниот гледач за денешното издание на емисијата Очи во очи. Последната која што имавте можност да го кажете своето размислување за денешната тема поврзана со Стајковци 2 месеци по поплавата. Владата вети исплата, но сепак жителите на Стајковци од свој джеп сами ги средуваат домовите. Тоа беше секако прилогот кој што во почетокот на емисијата го погледнавме, подготвен од колешката Маја Васева и снимателот Владо Ставров, кој што денеска беа во Стајковци и го подготвиа тоа за вас. И секако, доколку вие не успеавте да го погледнете, подоцна се вклучивте. Во 17 часот веќе е првиот централен дневник на телевизија 24 вести, затоа ве поканувам да останете на нашата програма. Јас сум Сања Савеска, денеска бев со вас и ви посакувам пријатен ден.